Јас она што би сакала да го потенцирам како нешто што мене најмногу ме засега е инклузијата на децата со попреченост во образовниот процес. Од лично искуство можам да кажам дека она што најмногу ми било, што ми било најголема пречка во образованието е токму тоа немањето на соодветна литература од основно училиште па се до завршувањето на факултетот. И сето тоа било оставено на она индивидуално да се снаоѓаме, да се снаоѓаме како семејство и добра волја на одредени професори кои што биле тука да помагаат во однос на тоа. Тоа не треба да биде така, тоа треба да биде нешто што треба да биде системски решено, како што секое друго дете, нели, студент има услови и право на образование, истото и со лицата со попреченост. Прво и основно треба да бидат вклучени во редовниот образовен процес, како што кажав, и да ги имаат сите соодветни услови, а не да бидат тргани на страна во посебни училишта, затоа што тоа не е добро ни за самите лица, нити за околината. Оно што го гледам јас како решение, мислам дека не е ни толку тешко, само треба некој да се потруди малку повеќе околу тоа, е, како што кажав на почетокот, едуцирање на наставниот кадар, имање на образовни асистенти во училиштата, соодветна литература, дали на Браево писмо, дали аудио книги, дали во електронска форма учебници. Значи, сето тоа е нешто што не е тешко за да се направи, а треба да биде достапно. Би советувала до сите родители кои што имаат некакви двоумења во однос на тоа дали треба нивното дете или да биде запишано во редовно образование, дека треба да го сторат тоа, затоа што на крајот на гриштата се сведува на тоа дека ние сами да треба да се избориме за условите кои што ги бараме од државата да ни бидат овозможени.